Јавноста не знае колку ученици и наставници се заразени со коронавирус или се во самоизолација. Недостигот на информации и неажурноста на институциите, кои редовно треба да информираат за состојбата во училиштата, отвора сомнеж дали се крие точниот број на заразени. Во обид да добиеме информации за епидемиолошката слика во училиштата во Македонија, Алфа помина низ институционални лавиринти. Институтот и Центарот за јавно здравје и Државниот здравствен и санитарен инспекторат само си ја префрлаат топката, но досега конкретен одговор не добивме. Од Одделот за епидемиологија во Институтот за јавно здравје, поради отсуство на раководителката доктор Кузмановска, не беа во можност да ни дадат информации. Се обративме до директорот на Центарот за јавно здравје, колку ученици на ниво на Скопје се заразени. Доктор Бесим Зекири не упати во Државниот здравствен и санитарен инспекторат со образложение дека епидемиолозите биле зафатени и имале премногу работа. Се обративме до инспекторатот колку ученици на ниво на цела држава до денеска се пријавени како заразени со коронавирус и на колку ученици се издадени решенија за самоизолација. Ни одговорија од Државниот здравствен и санитарен инспекторат. Ќе треба да се обратите во надлежните центри за јавно здравје, односно до Институтот за јавно здравје. Во однос на вашето барање за бројка на издадени решенија за самоизолација на ученици, ве информираме дека во системот Мој термин, од каде ДЗСИ добива податоци за лабораториски потврдени случаи на ковид-19 и нивни контакти, нема податок дали лицето е ученик. Колку ученици се позитивни на коронавирус, побаравме информација и од Министерството за образование, но досега не добивме одговор. Во меѓувреме, наставници кои сакаат да останат анонимни, поради страв дека ќе ја изгубат својата работа, алармираат дека директори на одредени училишта не ја пријавуваат до институциите точната бројка на позитивни случаи.